Светот станува сѐ подигитализиран, па денес се потпираме на технологијата повеќе од кога било порано. Но со активното користење на интернетот и електронските уреди, доаѓа и ризикот од дигитални итни случаи. Затоа ја претставуваме Дигиталната прва помош, бесплатниот ресурс создаден за да ви помогне вам и на вашата заедница при решавање на некои од најчестите дигитални кризи. Без разлика дали сте го изгубиле телефонот, пристапот до некоја од сметките на социјалните мрежи, сте добиле сомнителна порака или некој ве вознемирува додека сте онлајн. Овој ресурс ви обезбедува информации за тоа што да направите или каде да се обратите. Алатката е наменета за активисти, новинари, бранители на човекови права, IT лица, но и за сите кои сакаат да се заштитат себеси и да им помогнат на другите. Дигиталната брза помош ве насочува кон дијагностицирање на проблемите кои ги имате и ве води кон поддршката од организациите што нудат соодветна помош. Како функционира? За почеток, на интернет страницата која е достапна и на македонски јазик, го одбирате проблемот со кој сте се соочиле. Дигиталната прва помош ќе ве води низ сет на прашања за подобро да го разбере и дијагностицира проблемот, пошто ви нуди информации, препораки и надворешни линкови што може да ви помогнат, а во однос на тоа што треба да направите или кому да му се обратите. За проблеми кои нема да можете да ги решите сами, Дигиталната прва помош нуди листа од организации со кои може да се консултирате. Покрај ова, за оние кои се преплавени од стрес поради онлајн вознемирување, закани и други типови на дигитални напади, достапен е водич за самогрижа, како поддршка и ублажување на предизвиците. Ресурсниот центар Дигитална прва помош постојано се надополнува и приспособува на динамичната природа на дигиталната безбедност, а алатката може да се преземе и да се користи дури и офлајн. Останете безбедни на интернет. Посетете ја интернет страницата на Дигиталната прва помош и бидете подготвени за секој дигитален итен случај и сценарио.